И овој викенд повторно продолжуваме со кампањата на ВМРО-ДПМНЕ „Ова е Македонија за сите“ и повторно тимовите на ВМРО-ДПМНЕ се на терен. Овој тим позади мене, денес сме во посета на населените места Куклиш, Банско и Свидовица. Овде се среќаваме со граѓаните и ги слушаме нивните проблеми, а се разбира дека најголемите проблеми се од власта предводена од ДУИ заедно со партијата нивен приврзок СДСМ. Она кое што сега го слушнавме од граѓаните во населеното место Куклиш е дека сите овие години додека се СДСМ и ДУИ на власт, ниту еднаш, ниту еден од Министерството на земјоделие нема стапнето во ова населено место и нема прашано за проблемите со кои што се соочуваат производителите на рано-градинарски производи, кои што генерално се наоѓаат во овие населени места. За жал, тие имаат големи проблеми, а цените, откупните цени, а и цените во изминатиот период поради кризата им беа блокирани и генерално сиромаштијата се повеќе зема замав. Денес е убав празник, Ѓурѓовден. За жал, се помалку луѓе го слават празникот, заради тоа што генерално нема ниту народ кој што може да ти дојде, луѓето и младите се иселуваат, а исто така и нема што да се стави на трпезите. За жал, овој Ѓурѓовден ќе го прославиме на овој начин, нека им е честит за сите оние кои што го слават, а ќе се надеваме за подобро утре, заради тоа што во наредниот период ние се активираме на терен, ќе ги посетиме сите населени места и се разбира на наредните избори ќе извојуваме убедлива победа со која што ќе ги решиме сите овие горливи проблеми. Ви благодарам.